за TOEFL сертификат? Зошто во Пловдив сте полагале, а не во Скопје, да речеме? После ова интервју, доколку сакате, сметате и имате потреба тоа, ќе ви дадам документ кој што е издаден во 2019 година, но ќе ви го дадам документот и може да го објавите, да го видите. Тоа е официјален документ од, не ми текнува институцијата, не ми текнува како се викаше. Тој тест е положен во 2022 година, а не е сега. И беше најбрз начин како да дојдам до таа диплома, бидејќи таму имаше отворен термин. Ама не бе, Бојан сега у ситуацијава крив. Бојан така се снаоѓа, нашол TOEFL, не е битно. Значи, овдека се криви тие кои што не спречуваат флагрантно прекршување на закон. Тие се криви што не го спречуваат тоа или не го санкционираат. Неказнивоста е тука проблемот. Не е Бојан. Бојан се снашол, готово. Е, сега ти треба, како држава сериозна, каква што не сме, бидејќи сме режим недемократски, у кој што се спроведува селективна правда, за да се заштити пиарот и имиџот и рейтингот на владеачката партија и на Чобанот, и обвинителството е ставено во рамки на тој политички пиар. За истите сертификати, земени од Јулија, има четири правосилни пресуди и две истраги од МВР. И осудени се, е, за Бојан Не важи ништо. Не, тоа не можел да знае Бојан како. Посебен закон, посебни одредби. Така да вие, тоест ние, во ова државиче сме Загреата. Не, загреата. Малце ние.